часот. Денес умно дете ќе не учи како да го читаме времето, тоест како да читаме часовник и никогаш да не доцниме. Уредите за мерење на времето спаѓаат во најстари човечки изуми. Најпрво бил измислен сончевиот часовник, базиран на движењето на сонцето и неговата сенка. Следува откривање на часовници на вода и ним блиските песочни часовници. Прв познат часовник со запчаник е измислен од големиот математичар, физичар и инженер Архимед во третиот век пред нашата ера. Архимед креирал астрономски часовник, кој бил и часовник со дрвена птица која излегува и испушта звук на птица секој час. Часовниците порано не биле лесно достапни за сите, па така биле често поставувани на јавни објекти како училишта и цркви. Постепено биле измислени џемни и рачни часовници. Покрај својата корисност да секој со себе го следи часот, часовникот постанал и статусен символ, а со тек на времето станувал и украс на раката. Потоа следувале будилници, штоперици. Постои аналоген и дигитален часовник. Аналоген со стрелки и дигитален кој испишува бројки. Постојат две форми на изразување на времето: во 12 часовна форма и 24 часовна форма. На часовникот се испишани броеви од 1 до 12, велиме со арапски броеви, а порано биле напишани со римските цифри. Малата стрелка покажува час, големата стрелка покажува минути и најдолгата и најтенка стрелка која на новите часовници и се изоставува се вика секундарник и одбројува секунди, од 1 до 60 секунди. Еден час има 60 минути, една минута има 60 секунди. Што значи големата стрелка чека секундарникот да изброи 60 пати за да смени минута и да се помести, а малата стрелка се поместува постепено за да смени час, откако ќе поминат 60 минути. Правецот на ротација е од десно кон лево, што како систем се користи и во многу области од нашето живеење. На пример, на овој часовник покажува 3 часот или 15 часот ако броиме попладне. Наредниот часовник покажува 8 часот или 20 часот ако броиме навечер. Овој часовник покажува точно 12 часот. И велиме пладне или полноќ, кога стрелките се споени. Колку е часот? Часот е 1 и 55 минути. Колку е часот? Часот е 8 и 30 минути. Колку е часот? Часот е 9 и 7 минути. А сега време е за квиз. Колку е часот? Часот е 4 или 16 часот. Колку е часот? Часот е 7 и 30 минути. Колку е часот? Часот е 2, а на другиот часовник е 1 часот и 50 минути. Браво! Научивме денес како да го читаме времето. Ти благодарам што не следиш.